Првин би сакала да напоменам дека всушност оваа представа е направена пред 2 години за потребите на Порта Македонија, односно за отворање на театарска сцена во Порта Македонија. Но сега ние се најдовме како ново вработени во Кумановскиот театар и актерите се актерски созреани и решивме, бидејќи сметавме дека текстот не е доволно, односно представата не е доволно играна, изиграна, и да ја обновиме, да ја надградиме со некои нови моменти, но во суштина, ете, да дадеме еден допринос за Кумановскиот театар. Со тоа што за јануарскиот репертоар, со тоа што веќе го имавме некогаш како готово, за да игра уште некој пат. Така да премиерно е во просториите на Кумановскиот театар на малата сцена. Значи, сепак е на некој начин премиера. Кажете ни нешто што обработува оваа представа, как, со што, која е пораката, со што ќе го привлечете вниманието на публиката, што би сакале да им кажете, еве, предпремиерно? Значи, се работи за драма на апсурдот на Едвард Олби. Се работи за еден брачен однос. Ликовите се доста интересни. Самиот стил на пишување на Олби е, обработува една доста сериозна тема, но на комичен начин, со голема доза на сарказам и иронија. И мислам дека добар дел од публиката ќе се пронајде во текстот. Во суштина, апсурдот се состои во тоа што овие двајца брачни другари имаат многу голем проблем, но се вртат во тој циклус на зборови, како нешто мора и треба да се промени, а сепак не дејствуваат и сѐ останува исто.